За денот на винарите. За денот на влюбените. Изберете романтичен подарок. Славната чоколадна масажа. Или романтична масажа со руши. Подарете винска масажа. Или ексклузивна златна масажа за тело. Најново од Аура, масажа за двајца во солената соба. А ако подарувате третман за лице, ви предлагаме шампањ третман за лице, чоколаден третман за лице, незаменливата златна маска или најновиот дијамантски третман за лице. Аура ваучери со специјален празничен попуст. Денот на винарите или денот на влюбените, славете ги со Аура.